По повеќе од 40 години променета е котата на планираната брана Јагмулар на 18 километри од Штип во долината на река Брегалница на 25 километри од вливот во Вардар. Македонското собрание даде зелено светло на предлог измената на водостопанската основа на Македонија, со што се надминува реалната опасност од поплавување на делот од Штип во близина на Ново Село. Се отвара можност за реализација на неколку проекти поврзани со оваа брана, а отстранета е и најголемата пречка за донесување на генерален урбанистички план на општина Штип. Ова планско решение претставуваше проблем за голем број на граѓани на Штип, имајќи предвид дека се поплавуваше, значи, славното Ново Село во Штип и целокупните оние индустриски објекти кои што се наоѓаат на потегот на патот Штип према Радовиш, и поплавување, значи, на средно училиште Искра, живинарска фарма, кланица, дистилерија, поплавување на три села, Пенуш, Тестемелци и Доброшани. И од таа причина имаше долги години потреба за промена на ова водостопанско решение. Експресниот пат А4 Штип Радовиш ја наметна потребата од измена на ова водостопанско решение и симнување на висината на котата на оваа брана, која беше проектирана како повеќе наменско водостопанско решение, со кое се планираше водоснабдување на Штип со околните села, водоснабдување и ладење на шест термоелектрани, наводнување на 900 хектари земјоделско земјиште, енергетско користење и заштита од поплави на низводното подрачје. Опцијата за водоснабдување на Штип од оваа брана сега отпаѓа заради тоа што градот се преориентира кон водите од хидросистемот Злетовица. Новото планско решение повлекува намалување на котата за 12,8 метри, односно од 262,8 на 250 метри надморска висина, со што се избегнуваат сите овие проблеми кои што се појавуваат. Општина Штип позитивно се изјасни за истото, со напомена дека нема потреба за обезбедување вода за пиење за Штип од истата брана Јагмулар, имајќи во предвид дека во изминатиот период е изграден хидросистемот Злетовица, кој што го решава проблемот за наводнување, вода за пиење на повеќе општини во источниот регион. Измената на постојното планско решение за хидросистемот Јагмулар значи многу пред се за изградба на експресниот пат Штип Радовиш, а намалените коти отвораат и реална можност оваа брана близу Штип од идеја стара неколку децении наскоро да стане реалност.